Реформите, односно модернизацијата на јавната администрација во Македонија треба да ја направи поефикасна. Вакви се намерите на владата и министерот Ивановски, кој освен што е одговорен за информатичкото општество, сега го има и делот на јавната администрација. Од секој функционер, од секој менеджер на институцијата, ќе се бараат конкретни резултати. Доколку претходно тоа се направеше, тогаш секој функционер ќе имаше свој бизнис план, план со кој што ќе можеше и под своите подчинети, раководители на сектори, дали би раководители на одделенија, државни советници, да може да даде конкретни задачи кои што задачи ќе бидат мерливи. И со тоа што ние ќе го оценуваме неговото работење, тој исто ќе може да го преслика во структурата на својата институција. Преку граѓански дневници во сите институции, граѓаните ќе можат да ја пофалат или да ја критикуваат работата на службеникот или целата институција. И по пат на електронска форма истото ќе може да се направи. Но прашањето е кој ќе ги чита тие дневници, тие пораки и како ќе се однесуваат кон тоа. Во најразвините земји, самиот раководител на институцијата тоа го прави. Тоа, реално кажано, кај нас не би функционирало. Може и 10.000 мейлови да доби, па да не ги прочита. А и ако ги прочита, не е јасно што ќе направи со тие. Ќе потроши само време. Ќе потроши време. Или ќе не... си го пополни времето. Нема да реагира врз препораките од граѓаните. Но доколку има друга институција која што ќе ги анализира сите тие мелови, дали биле електронска пошта или било во сандуџе кој што ќе се остави, тогаш ќе може таа институција да ја оцени институцијата од каде што ги собра електронските пораки и врз база на препораките од граѓаните да оценим институцијата колку таа е ефикасна. Кодошењето или умилкувањето не се непознати во нашето секојдневие, а преку што се добиваат позиции, награди и блискоста со предпоставениот, него негира тоа дека го имало и дека го има, но со новите реформи тоа ќе бидело невозможно. Моменталната ситуација, и како било и во минатото, надградувањето на секој службеник, односно која еволуцијата, беше во милост и немилост на раководителот. Ние планираме да уведеме нов систем, каде што за сите оние вработени, кои што конкретно работат на шалтери, нурат директно работат за услуги кон граѓаните, ќе го вреднуваме трудот на сработеното. Што значи, со воведување на информатичка технологија, воведување на систем, за секој предмет што го имате тие решено, секоја постапка при решавање на тој предмет, ќе може да биде вреднувана со поени и таа да биде во една база на податоци сублимирана, каде што кога ќе дојде еволуцијата, процентуално, карикирам моментално, 60% од напредокот од оценувањето ќе биде врз база на сработеното. Стручните обуки овој пат ќе почнат од раководителите па надолу кон пониските ешалони, а не како досега кога се почнувало со нововработените и тие што се хиерархиски подолу.